Еве изјави од неколку полицајци кои секојдневно се на протестите на шарените демонстранти. Да ви кажам, нашата работа е претерано тешка. Се соочуваме со претерано наперфемирани протестантки. Едноставно ти да се угушиш. Е, пред некој ден ми се лепи една девојчица, а бе мириса, мириса, ќе се угушев, ќе се задавев. Викам, девојчице, те молам, викам, дај пола бави се тоа парфемите, она ме гледа, ми доаѓа вака у фаца. А бе гнидо една джандарска, да не сагаш утре со Пино Силвестре да ти дојдам. Ај помина тоа, друг ден еден, така господин години протестант, ми се впио у лице, ама се накркал дома ова лук. Корне базди, ќе повратев три пати. Среќа, у джеп имав Макдоналдс. Викам, чиче, на жити се късна до Макдоналдсов, молим те. Късна му помина миризвата и кјути останав жив. Мене пак, една која ми се обеси со тоа цицките, што да ви кажам, го видов прслукот и беше розов. Ама се викам, Джони полека, немој да ти зоврива крвта тука, затоа што пази, све се снима, ќе изгубиш служба. После тоа она мене ми намигна. И намигнав и јас, ама мислам дека не ме видел од шлемот што го носе, ми беше спуштен визирот. И после они почна да скандираат педери, педери. Леле, ми зовре пендрак, да викам да почнам да го вадам тука и да почнам да шамарам. Ама се викам, пази Джони, овде све се снима, не го вади пендракот, нека си мислат они дека сме педери. Так, Джони, држи пендраков, о, микрофонов, да? Јас сум полициски снимател во МВР и ги снимам протестите. Значи, све сум научен. Крупен кадар. Па, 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 бе слика ти правам, нема се препознаеш колку си лепотан. Научив зум како се прави. Швенг. Не знам дали знаете што е тоа швенг. Тоа е камерата која движиш лево, десно. И така сум се испраксирал со ова камерчава. Да ви кажам искрено, кога ќе завршат протестите, сабот и недела кога ќе бидам слободен, идам да снимам свадба, некој екстра хонорар ќе река падне и кај мене, мајко му стар. Иначе, се тоа што го снимам од протестите е за документација, и не се секирете, кај нас има демократија, шо ако е за документација? Тоа чисто онака, нека има, нека се знае кој бил, кој не бил, и така. Иначе, еден ден, кога ќе има избори, ако случајно тепаме, ние детално ќе ги прегледаме може овие нашиве снимки што ги правам ја за документација, пуни со швенкови зумови и крупни кадри. И сега не го сваќајте ова како закана, не ви се заканувам јас на вас. Мислам кај нас има демократија, бре. Живи мајка, кај нас нема режим.